е за розовата прошетка. По седми пат, заедно да чекориме. За оние кои ја водат оваа неизвестна битка. За оние, чиј живот е пред огромен предизвик. И во чест на оние кои ги загубивме. На 17 мај, во 11 часот на площад од Филип II, приклучи се и ти на символичниот марш против ракот на дојка. Биди и ти дел од Напред Розова.